направивме и проценка на ефектот од владините мерки. Значи и мерките кои што ги таргетираат цените и мерките кои што директно го таргетираат доходот на домакинствата. Проценката е дека тие ублажиле 30 до 60% од ударот на кризата, зависно која, кој индикатор го земаме и која популацијска група, меѓутоа овој ефект не е мал. Се разбира, негативната страна е што најголем дел од мерките беа линеарни, што значи дека во услови на тесен фискален простор и фискален простор кој што дополнително се стеснува, таа линеарна компонента мора понатаму да се намалува.